Јас сум многу радосен што баш со Петре Шилегов ќе ја донесеме долго очекуваната победа во градот Скопје. Победуваме ли во Карпош, Карпошани? Ајде на 15 октомври да ги заокружиме промените, да гласаме за Стефан Богоев и за Петре Шилегов, за живот за Карпош, за живот за Скопје, за сите! Почитувани граѓани, ни треба вашата поддршка да со овој тим ја реализираме нашата визија за Скопје. Скопје, град кој ќе работи за вас, град кој ќе поврзува. Град кој што ќе работи за вас, значи град кој сите свои функции ги насочува директно кон вашите потреби и приоритети. Скопје да биде град по ваша мерка. Заедно со градоначалникот и локалната самоуправа ќе одлучувате што ќе се прави, како ќе се приоритизира и како ќе се трошат вашите пари во градот и општината. Дали треба да се гради нова зграда или нов паркинг простор на некоја локација за Карпош? За тоа ќе бидете директно консултирани вие, граѓаните на Карпош. Скопје, град кој поврзува, значи модерен и урбан главен град, организиран и внатрешно поврзан, со модерни и квалитетни улици и патишта, дигитализирани и паметни системи за јавни услуги, јавен превоз кој функционира и побезбеден сообраќај. Но целиме да ги поврземе граѓаните не само преку инфраструктурата, туку реално да ги доближиме еден до друг. Скопје да биде град кој обединува. Овој собир вечерва, оваа енергија, оваа сплотеност овде во Лептокарија покажува и докажува само едно. Стевчо, Никола, разберете, од вечерва вие сте историја. Доста е уништување на нашето зеленило. Без трошка совест ги исекоа сите дрвја, дрвја стари и по 50 години, за да изградат згради. Го уништија целото зелено наследство, а демек сега ќе почнела новата ера и ќе ни граделе иднина. Коце ветува ново зеленило 10 пати помалку од она што го исече. Со Груевски ветуваа чист воздух, а со години молчеа и гледаа како се труеме и ни велеа: „Седете дома, не ги отварајте прозорците.“ Ни го отруја воздухот, ни го отруја општеството, ни ја отруја државата. Целосно ќе се посветиме на решавање на проблемот со загадениот воздух од првиот ден на мојот мандат. Нема како досега да ги криеме податоците за загаденоста, туку отворено и транспарентно пред вас ќе ги споделиме сите информации. Воведуваме принцип на задолжително надоместување на загубеното зеленило за секој изграден објект. Нудиме едно ново, системско, функционално, еколошко и модерно решение за јавниот градски превоз.